Вдружението на пензионери Штип на предновогодишно друшање денес додели благодарници за успешните свои членови. Во 2017 година посебни успешни активности за афирмација на штипските пензионери се покажа шахистите и пеачката група Ленка Пингова. Денес пензионерите во ресторанот Ваго на предновогодишно дружење, организатор Сдруженијето на пензионери Штип, а присутни представници од Сдруженијето на пензионери од целата земја. Ние денес, 23-ти, почнуваме прославата на новогодишните празници и Божикните. Така што после тоа ќе ги проследиме со нашите внуци од детската градинка Вера Цирвири и децата со посебни потреби. Како што гледате, луѓето од трета доба почнаа со новогодишните и божичните празнувања. Сдруженијето на пензионери Штип на најуспешните своји членови во 2017 година им додели благодарници. Шахистите со изворедни резултати на сите спортски надпревари, но благодарници за пеачката група Ленка Пингова, која штипските пензионери ги представуваше и во земјата, и на меѓународниот фестивал за песни и игри во Лубјана, Словенија. Панче Захариев, републички првак во шах, освоени сите места во шах, успешна 2017 година и како клуб со шах од пензионерите и како поединец. Па, како поединец бил сам младински првак, сениорски првак и сега пензионерски шампиони. Штета што уштип нема мисли шаковски клуб и да принесеме нашето знање на младите деца. Ваквите средби пензионерите ги прават посебно среќни, овде се видуваат повторно, разменуваат мислења, а и се дружат. Овие дружби се многу позитивни и ние прават оваа смислата на овој дел од животот, од Кичево сме ние. Од Кичево, посебно поканети сме од Одруженијето Штипско, како пријатели, по западниот дел, само ние сме. И толка пат поминавме само да се дружиме и да поминеме убаво со Штипјани тука. Тука се дружиме, се видуваме, некој дојде тако да поредко се среќаваме, да ово се најдобрите прилики да се видиме, да се познаеме и така. Инаку, Сдруженијето на пензионери Штип 2017 година ја одбележи со ништа успешни активности. Продолжуваат активностите и во 2018 година, а во очи на новогодишните празници пензионерите ќе доделуваат и пакетчиња на најмладите. Гостен во неделното интервју на Радио Слободна Европа е британскиот амбасадор во Република Македонија Чарлс Гарет. Добар ден, го гледате неделното интервју на Радио Слободна Европа. Наш денешен гостин е британскиот амбасадор во Македонија Чарлс Гарет. Амбасадор е по оценките на Европската комисија за напредокот на Македонија во остварување на реформите. Од зарубена држава, како што беше наречена, до каде е земјата сега? Well, it's clear to me at least that the government is absolutely determined to move forward on unpicking this captured state and to push forward the program of reforms. And it's taken some very useful steps, concrete steps forward. But it's a really long road unpicking the captured state. It requires concerted effort over a long period. It'll require a real program of engagement with citizens, getting them to buy into the reform, and also with civil society to engage them on side. It's a marathon, not a sprint. Според вас, на која од клучните реформи треба да се фокусира владата? Well, they're very clearly set out in the 369, and we're very pleased in the British Embassy to be working with our Macedonian partners on a range of reforms which we believe are urgent and important, and where Britain can bring particular expertise to the benefit of Macedonia. And those include things areas like public administration, intelligence reform, something which came up a lot last week in the visit by Radmila Shekirinska to London was the strategic defence review. But there are many other areas as well, and these were very much the subject of conversations between Sir Alan Duncan and Mrs Shekirinska last week, and the Defence Secretary, Mrs Shekirinska.
So we will continue to work on those. But it's, you know, a very long road, as I was saying earlier. The captured state is definitely a reform that needs to be made. It's something that needs to be addressed. But it's very difficult to define it very narrowly. Теракотите од виничкото Каледен убиве се дел од светската изложба на икони во Оксфорд, насловена како религиите на големите империи. Децата се колатерална штета во случаите на семено насилство меѓу родителите. Анализите на невладиниот сектор покажуваат дека и тие трпат психичко и физичко насилство во домот, што директно ги прави жртви. Одгласните караници меѓу родителите, кои честопати кулминираат и до физичка пресметка, не се поштедени и децата. Тие се сведоци на психичко и физичко малтретирање и ги прави жртви на семейното насилство. Дека не се заштитени од бесот на родителите и се директни сведоци на се оно што може да се случи во светот на возрастните, потврдуваат анализите на невладиниот сектор кои работат со жртвите на насилство. Значи има такви случаи, а меѓутоа најчесто е насилството помеѓу брачните партнери, помеѓу поранешен партнер и сегашен. Значи, и оно што всушност е дека сите треба да сватат дека децата кои што се во семејството всушност секогаш се директни жртви на насилството. За жал, жртвите на семејно насилство се откажуваат од намерата да стават крај на агонијата. Под притисок се откажуваат од тужбите против насилниците, со што и понатаму остануваат жртви. Праксата покажува дека насилниците ги повторуваат делата и покрај времените помирувања меѓу партнерите и дадените ветувања дека нема да се повтори. Граѓанските здруженија очекуваат дека системот ќе профункционира и дека жртвите ќе имаат поголема доверба во судовите. Надеваме дека веќе ќе има раздвижување и нова полиса, надеваме дека еве штом ќе почне да функционира правната држава, ќе почне да функционира и овој многу битен сегмент, за да им се даде до знаење на сите вршители на насилство дека тоа е казниво и дека нема да се толерира повеќе. Семејното насилство повеќе се пријавува во полиција. Оваа година до октомври во СВР Штип евидентирани се 85 кривични дела поврзани со семејното насилство. Семејните насилства регистрирани во секторот за внатрешни работи Штип, според оштетените, најпрво започнуваат со вербални расправи, со закани, кои во некои случаи прераснуваат во караници физички напад од извршителот врз жртвата. Жртвите најчесто завршуваат во болница, каде што им се укажува необходната лекарска помош. Семејното насилство најчесто се врши во семејниот дом и во присуство на малолетни лица и други членови на семејството. Во СВРШТИП регистрирани се 89 жртви на семејно насилство, против 81 сторител поднесени се кривични пријави. Општина Карбинци доби одговор од Министерството за земјоделство за спорните 300 хектари државно земјоделско земиште, а за кои земјоделците протестира пред Обштинската зграда. Додека трае судскиот спор, земиштето не може да биде распределено, забележуваат од ресорното министерство. По протестите на земјоделците во општина Карбинци кои бараа повторно распределба на државно земјоделско земиште, неноеве локалната власт добила одговор од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Добивме одговор во кој одговор се кажува дека спорното земиште од 300 отприлика 300 хектари кој што беше предмет на недоразбирање према одредени земјоделци е дадено на судски спор и во моментот нема никој право на владење, односно нема валиден договор за обработка легална на тоа земјоделско земјиште. Седека не заврши судскиот спор, Министерството за земјоделство не може да објави оглас за распределба на 300 хектари земја во оваа општина, но спорното земјоделско земјиште и покрај тоа што не смее да се обработува, сепак некои земјоделци го узурпирале. Мислам дека земјоделскиот инспекторат во неколку наврти излегуваше на терен, можеби кај ни треба да се бара и одговорот кои се луѓето кои што моментално го обработуваат, инаку земјиштето е веќе обработувано и е засеано со земјоделски култури. Судскиот спор за 300 хектари земјоделско земјиште се одвива речиси 5 месеци, а се води меѓу Министерството за земјоделство и неколку правни лица. Земјоделците очекуваат наскоро да заврши, со цел да добијат земјиште кое ќе го обработуваат, а државата на таа сметка ќе добие и пари на име на закуп.
Регресот за годишен одмор или К-15 и ова година ќе им следува на вработените во приватните компании од македонското стопанство. Фирмите кои што не го платиле во претходните 10 месеци ќе мора тоа да го направат во декември, а во случај да не го исплатат, предвидени се парични и затворски казни за работодавачите. Висината на К-15 се одредува врз основа на податоците за износот на просечната нето и бруто плата повработен исплатена во последните 3 месеци. Врз основа на овие пресметки, минатата година тој износ беше најмалку 8909 денари, најмалку 40% од просечната нето плата, а најмногу до 13116 денари, најмногу до 40% од просечната бруто плата повработено објавена за последните 3 месеци. Зголемувањето на минималецот од 10.080 денари на 12.000 денари е постојаниот пораст на просечната бруто и нето плата повработен во Македонија, се двата фактори кои влијат на тоа. Работниците на крајот од годината да добијат поголем износ за К-15 во однос на оној кој беше исплатен минатата година. Нашата пресметка врз основа на податоците на Државниот завод за статистика за движењето на просечната нето и бруто плата во месец јуни покажа дека износот на К-15 за секој вработен во Македонија треба да се движи во интервал од 9123 денари до 13403 денари. Теракотите од Виничкото кале деновиве се дел од светската изложба на икони во Оксфорд, насловена како религиите на големите империи. Теракотните икони од Виничкото кале, музеот на теракоти Виница, го представуваат на изложбата религиите на големите империи во Оксфорд. Се работи за изложба во која нашите теракотни икони од Виничко кале го представуваат христијанството како една од најмоќните религии. Те се наоѓаат на изложба во Оксфорд, во музеот Ашмолијан. И оваа изложба беше отворена на 18 октомври, ке трае до 18 февруари. На изложбата во Оксфорд, музеот на теракоти Виница се представува со три значајни икони. Од нашиот музеј се изложени три теракотни икони, тоа се Архангел Михаил, Константиновиот крст и 42-иот псалм, кои што беа договорени претходно во соработка со доктор Пол Робертс од музеот Ашмолијан од Оксфорд. Инаку музеот на теракоти Виница 2017 година ја завршува успешно со низ реализирани проекти, а крајот на годината се одбележува и со конзервацијата на керамиката пронајдена на истражувањето во Коколофрит. По повод 70 години од формирањето на радиоклубот Никола Тесла Штип, утре недела 24 декември, со почеток во 11 часот се организира свечена седница во малата сала на собранието на општина Штип. Свечено обраќање ќе има председателот на радиоклубот Никола Тесла, Љубе Здравков, а ќе бидат доделени и благодарници за успешните членови на клубот. И за крај следуваат информациите од спортот. Ракометниот клуб Текстилец по 21 пат ќе организира спортската манифестација Средба на генерациите. На оваа традиционална средба присуствуваат ракометните ветерани кои никогаш настапувале со Текстилец, како и сегашните ракометари од сите возрастни генерации, при што ќе се одиграат и повеќе ревијални средби. Ракометната средба на генерациите ќе се одржи во недела, 24 декември, во спортската сала на основното училиште Тошо Арсов со почеток во 12 часот. А фудбалскиот клуб Гаос од Штип за прв пат ќе организира новогодишен турнир за своите членови, при што ќе се одиграат и повеќе ревијални надпревари. Покрај надпреварувачкиот карактер, ова ќе биде можност за празнична дружба за сите членови, која ќе биде зачината со подароци, новогодишни пакетчиња, како и со спортска опрема. Новогодишниот турнир на фудбалскиот клуб Галос ќе се одржи во недела 24 декември во спортската сала на основното училиште Ванчо Прке со термин од 9 до 16 часот. Почитувани гледачи, тоа беше се што ви подготвивме вестите на Ирис Телевизија. Имајте убав викенд. Пријатно.